Нови државни 100.000 евра за омилената владина агенција Рейтинг, сега од сметката на Министерството за надворешни работи, за рекламирање на претседавањето на Македонија со ОПСЕ. Министерот за надворешни работи Бујар Османи потврди дека агенцијата на Никола Спасов го добила тендерот, но се правда не била ангажирана за пиар, што е нејзина специјалност, туку за организација на целата завршна конференција. Не, тоа не е пиар. Знаете, ОПСЕ претседавањето ќе заврши со најголемата конференција која што било когаш е организирана во Северна Македонија. Над 70 министри за надворешни работи ќе дојдат во Скопје, од министерот за надворешни работи на САД, на Русија, на сите европски земји, на азиски земји, ќе дојдат овде. И ние подготовките веќе ги имаме сериозно почнато. Османи се пожали дека Македонија била пред тешка мисија, дека ја имале најтешката задача од независноста, па помошта за организација на таков голем настан ја нашле во пиар агенција. Сето тоа треба да се организира, брендира на начин на кој што ги бараат ОПСЕ стандардите. Значи, тоа е, ви кажувам, најзахтевната операција која што оваа држава ја имала, и јас имам едно меѓуресорско работно тело кое што од минатата година работи, во кое што се претставници од МВР, од ТАВ, од аеродроми, затоа што во еден час треба да слетуваат 70 министри за надворешни работи. Инаку, на крајот на 2022 агенцијата Рейтинг добила 50.000 евра од Министерството на Фатмир Бесими за истражување на јавното мислење за активностите на Министерството за финансии. Претходно доби 400.000 евра за организација на Винскиот саем Отворен Балкан во Белград.